Платежна агенција официјално потврди дека се поништени повиците за набавка на трактори и приклучна механизација од Програмата за рурален развој за 2025 година. Одлуката остави над 2500 заинтересирани земјоделци во неизвесност, без можност да добијат финансиска поддршка за модернизација на земјоделските стопанства. Директорката Даниела Иротова објасни дека постапката е запрена поради констатирани злоупотреби. Повиците предвидуваа финансиска поддршка до 10.000 евра за поединечен корисник за набавка на трактори и приклучна механизација. Очекуваме случајот во Брисел да се реши најбрзо што може, за средствата на земјоделците им бидат исплатени што побргу. Изјави Иротова. Последната распределба на финансиска поддршка се случи во 2023 година, кога беа доделени решенија за 730 земјоделци. Земјоделскиот сектор е погоден од стопирањето на ИПАРД 3 програмата поради корупциски скандал со екс-директорот на Платежната агенција, а од Европската комисија сѐ уште нема конкретни рокови за продолжување на исплатите. Министерот за земјоделство Цветан Трипуновски најави дека ќе продолжи со напори за забрзано разгледување на извештајот во Брисел.